Од денес, Лукойл бензин ќе точи и во Кочани. На влезот од градот отворена 27-та бензинска пумпа на рускиот енергетски гигант во Македонија. И мы очень рады, что сегодня граждане общины Кочани, проезжающие здесь туристы, будут иметь возможность или иметь доступ к высококачественному топливу, к высококачественному сервису, который есть топливо и сервис Лукойла. За почеток, овде ќе работат 10 млади Кочанци, а во иднина бројот ќе се зголемува, што за општината е уште една потврда дека на Кочани му претстојат подобри денови. Кочани станува интересно место за инвестирање и Кочани ќе биде и понатаму интересно место за живеење, посакувано место за живеење. Со ова им праќаме порака на нашите сограѓани и посебно на оние младите, на младите, дека Кочани има перспектива. Новата бензинска во Кочани има и едно друго поголемо значење и е потврда за традиционалното македонско-руско пријателство. Насколько успешно. Ние сме задоволни од тоа како се унапредуваат трговските, економски и други врски меѓу нашите земји. Исклучително значена улога во засилувањето на соработката на оваа сфера игра една од водечките руски енергетски компании Лукойл, која утврдува на македонскиот пазар највисоки стандарди на квалитет, сигурност и на екологија. Всестороннего сотрудничества. Лукойл е една од најголемите меѓународни компании за производство на нафта и гас. Свои претставништва има во повеќе од 40 држави во светот. Во нејзина сопственост се околу 1,3% од глобалните резерви на нафта.